Добар ден. Добар ден. Како се викате? Дарко. Имате ли уметничко име? Имам. Може да го знаеме? Се разбира дека може. Алфа Чино. Какво е тоа ужасно име? Што му фали на името? Нема врска. Претпоставувам ќе рапуваш. Да, да. Ајде да видиме, повели. Мојов заебан е град, сакаме искрена музика, но веќе немаме рап. Музиката денес ја прават за пари, за пари би предале брат. Сите шпиуни се, едини сум кајсер. Yeah. Мојот стил е уникат и пука брзо како шмајсер. Мерат муда кој е тука бос. Флексат кокс како мрка, ти како капилар пука и пука нос. Застани, не можам веќе да го слушам овој. Да, господине, ни мене не ми се свиѓа воопшто и се разбира доколку нареден пат имате во план да се пријавите, да се припремите малце така по... Така се рапува, другар. Ти не си за тука, од мене имаш големо да. Поздрав. Следен! Добар ден. Добар ден, господине, ќе може ли да ни се представите кој сте? Јас сум Симеон Ратковски, СМ скратено од Симеон, РТ скратено од Ратковски, мојот надимак е Смрт. Еј, законе, и како му текнало јакичко, јакичко, бога ми. Да, да, стварно како му текнало е. Ја дојдов тука со намера да победам и сега ќе ви изрецитирам една песна која што ја напишав самиот јас. Веруваме во вас, повелете. Многу добро ритамче, ви се свиѓа ли? Слушате ме сега. Еј, јо, никогаш немој да мислиш дека тука ќе застанам јас и дека ако си ми згрешил нема да ти вратам, само да знаеш дека девојка ти мене ме сака, не те сака тебе, ме сака мене многу највеќе. Јо, ако ми застанеш на патот кој го одам, ќе го земам пиштолот и ќе ти испукам, ако дојде некој да те освети, него ќе го скинам и нема да лежам затвор, зашто полицајците мене ме знаат колку сум опасен у нервозното. Јо, јас ги правам парите, твоите копуци мене ми носат кеш за да им шитнам паковка со старите. Со парите да ми купувам ковчези за да ги потрпам сите што ми згрешиле, секогаш на врвот, прво црво, дрво, грло, стрвно, копиле, грдо, брдо. Скопје го држам на малото прст, ако свирнам доаѓа 20 души да те тепат, ако не си ми рекол ништо лошо, ти пукам рекети, ти пукам во колена, ако не ми кажеш добар ден, господине, како си, да ми се поклониш пред крстот што го носам на ланчево, јоу. Ако немам кој да тепам, некогаш знам и сам да се затепам, фатам тука си испукам, сега ќе видите вие колку можам да направам. Јоу, и сите рапери ми пишуваат да снимаме песна, зашто сеќаат колку текстот добар ми е, ми даваат пари да напишам текст, идол сум на многу деца, имаат постер од мене во соба пред да заспијат, се молат на Господ еден ден да бидат како мене и они. Па ако нема војна ќе ја направиме, мора да ја направиме, моите луѓе носат топови, тенкови во ташна и педеруша, панцирот не го вадам зашто многу ме мразат и може секунда да направи да ми го одземе некој животот ако не се пазам. Девојко, не се прави важна, мразам, газам, пазам назад, лажат, сказна, газда, мазда, сталбаста, крста, ласта, паста, даска. Јоу, толку. Браво, браво, Симеон. Да, да, јас сум презадоволна, само имам една молба до тебе, да поработиш малку на својата убавина. Се согласувам со колешката, можеш и некое кило да намалиш и би бил супер. Ќе може уште нешто да слушнеме кратко од вас? Имам една љубовна песна ако сакате да ја слушнете. Може, може. Не, не, ве молам, немојте. Повели, Симеон. Јо, слушај го ова сега. Кукле, памтиш ли кога ми беше женска, колку те сакав и кога те бацував пред сите, а ти не сакаше да те бацувам, зашто сакаше друг дечко и мене ми викаше дека ме сакаш, само да те частам кафиња и да ти купувам ташни. Сега ти си со друг дечко, јас останав сам да патам по девојката која што живот ми беше, но кога патам ме тера на агресија и не можам да се смирам. Ако ми се вратиш, ти си мојот лек и душата ќе ми дојде на место, ќе ти простам се што си ми згрешила. Леле, ако фатам да се степаме сега со дечко ти на ферка, јас ќе победам, он ќе падне на земја, зашто јас сум појак, знаеш, си ме видела како се тепам, кога се тепам и палката секогаш ја носам како најдобар другар, за да отворам глави на дечковците што мојата девојка бивша ќе си ги фати новите дечковци. А ако имаш проблем, знаеш кај да се јавиш и кого да бараш прв, мојот телефон секогаш за тебе Чекај, чекај, уклучен. Стој, стој, гаси. Абе, Смрт. Еј! Изгуби се тука да не те акнам у глава со некоја даска.